почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Денеска на покана на организаторот зедов учество на отварањето на дводневниот форум за владеење на правото во Југоисточна Европа. Ја прифатив оваа покана со големо задоволство, бидејќи темата на овој форум целосно се совпаѓа со еден од моите врвни приоритети како претседател на Владата на Република Македонија, а тоа е враќањето на довербата во институциите и владеењето на правото во нашата земја. Искуството од скорешното минато, низ кој помина граѓаните на Република Македонија во заробената држава, им даваат на заштитата на нашите основни вредности, на основните човекови права, на демократијата и на владеењето на правото ново значење. Затоа, враќањето на правната држава и владеење на правото се обврски на кои им приоѓам со најголема одговорност. Владеењето на правото, правната сигурност и еднаквиот пристап до правда за сите се дел од нашиот стратешки концепт „Едно општество за сите“. Во реализацијата на тој концепт, примарни остварувања се оние што треба да се остварат во борбата против дискриминацијата и исклучувањето, во родова еднаквост и во обезбедувањето на правичен пристап до основните услуги и ресурси за сите граѓани подеднакво. Да не заборавиме дека владеењето на правото ја помага и економската одржливост, со обезбедување еднакви можности и рамноправен пристап до основните услуги. Владеењето на правото овозможува инклузивен социјален развој и помага во борбата против сиромаштијата и нееднаквоста. Дозволете ми да укажам на уште едно искуство како придобивка од негувањето и застапувањето на концептот на владеење на правото. Како што владеењето на правото влијае на развојот на општеството, така и развојот на општеството го зајакнува владеење на правото. Тоа е вредност што ја делат сите прогресивни европски држави. Благодарам. Повелете.